Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Еве нашата понуда за вечерва. Учебната година почна и во шуто Ризари, но само формално. Нема таблет, стоја трча по улици. 650 до 700 ученици немаат технички услови. Што прави државата? Постапка за набавка на 40.000 компјутери, согласно искуството, трае некаде до април месец. Ние стварно сите ќе завршиме во затвор. Гордана Јанкуловска како да си ја предвиде судбината. Самата волја и самата храброст да се превземе одговорност за стореното е голем чин сам по себе. Критичарите ја сметаат за член на банда, соработниците ги истакнуваат постигнувањата како визната либерализација. Голем удел во таа одлука на Европската Унија имаше Министерството за внатрешни работи и токму Гордана Јанкуловска. Во правда се пишува закон за вонредна и воена состојба. Опозицијата начелно не е против. За да се минимизираат можностите за злоупотреба на ваквите состојби. Експерти предупредуваат. Ке разреши одредени прашања и дилеми, дали сите ќе видат разрешени, не сум сигурен. Една година по новинарската објава за абсурдите со хидросистемот Ѓавато се е постало. Кој каде сака се преклучува на системот? Има и физички и правни лица преклучени незаконски. Инспекторатот повторно излезе на терен во Дојранскиот регион и повторно ги констатира истите проблеми. Гледајте, со сториите се враќаме за кратко. Гледате 360 степени. Училишната година на 1. октомври почна и во шуто Ризари, но за многу деца во оваа општина тоа во практична смисла не значи ништо. За следење онлайн настава потребно е да се има барем таблет, ако не компјутер, што е неостварлив сон за околу 1000 ученици во оваа населба на главниот град. Што е излезот во услови кога државната набавка на IT уреди може да заврши најрано за 6 месеци. Ирена Каревска со сликата од терен. Секој има право на образование и тоа е достапно секому под еднакви услови. Загарантирано е со Уставот. Но поради COVID-19 епидемијата, во земјава веќе се крши тоа начело. Кревот е, јас сакам да учат децата мои. Дел од учениците се вратија во школските клупи, други ќе учат онлайн. Но и лјанници трети, оние најсиромашните, како се уште да се на распуст. И тие сака да ода во школа. Нема таблет, стоја трча по улици. Надлежните уверуваат дека услови за настава ќе има за сите, ама не веднаш. Постапка за набавка на 40.000 компјутери, веројатно со сите детали внатре, согласно искуството, трае некаде до април месец. Ова не е лесно. Колку ученици ќе останат без образование и како ќе им се надополни изгубеното? Ниту една заштитна маска не може да ја сокрие искрената насмевка на дете што првпат оди во училиште. Меѓу нив годинава и 6-годишниот Орхан од шуто Ризари. Зошто треба да носите маски, знаеш ли? Да. Зошто? Маски. Од корона. Корона. Не е лесно на дете да му се објасни опасноста од невидливиот непријател. Тоа ги зголемува и стравот и обврските на родителите. Многу имаме трошите сега. Ми учат три деца, не едно. Три. Четврто деление. Прво, второ. Тоа е. Маски. Мора. Средства, еве, све имаме. Купивме. Мора. Дел од родителите во шуто Ризари ги испратија децата спремни на првиот школски час, со школски прибор и средства за заштита. За понатаму велат, ќе биде кој колку може. Некој има, некој нема, зависи каква е финансиската состојба. Епа сега колку можеме толку, колку не можеме, здраве. Немаме никаква заштита од никоја страна. Сами се заштитуваме. Ние во шуто Ризари. Ќе се снаоѓаме некако, зашто за децата ни се богатство. Сакаме да учат и да видат нешто што ќе посакат. Новите правила за настава што ги наметна COVID-19 кризата, особено се предизвик за ранливите групи граѓани. Во една од најсиромашните општини во земјава, дел од учениците како така се прилагодуваат на новата состојба, но стотици деца немаат таква среќа.
па мора и држава да помага. Ништо немам. Тие работи немаме таблети, тие ништо. Чекаме влада како ќе решува дали ќе му дава за социјална да се грижи за ромите. Според проценките на локалната власт, околу 1000 основци од шуторизари што треба да следат онлайн настава, немаат услови за тоа. Единствена опција им е да гледаат 15-минутни часови на македонската телевизија и еднаш неделно да земат печатени материјали од училиштето, да напишат домашна задача и да ја однесат кај наставникот. Да, само како ќе преми, а не се разбирам од тие работи и децата, како ќе преми. Ние сакаме по-добро да се враќа во школу, да учи. Ја не можам да му бидам наставничка за децата, ја не сам писмена, не знам добро македонски. Како ќе правам? Ајде да почнеме со работа. Ке извадите македонски јазик. Снимам интернет. Во едно од најголемите основни училишта во земјава, браќа Рамис и Хамид во Шуторизари, онлайн настава има уште од март. А? Не ве слушам? А? Б? Ама вие треба да ја кажувате. Не, ајде еден да ми ја каже. Со донации од амбасади и странски фондации се обезбедиле таблети за дел од учениците, но тоа е далеку од доволно. Во нашето училиште бројката се движи околу 650 до 700 ученици што немаат можност за да набават нели технички услови, меѓутоа од друга страна во периодот од март до јуни обезбедивме 270 таблети преку различни донации и проекти. Пред 3 дена добивме уште 50 таблети. Директорот уверува дека се бара решение за секое дете, а освен техничката опрема, проблем е и дигиталната писменост. Еве и денеска повторно имавме обучувачите за националната платформа од држава уште еднаш обука за оние наставници на кои ми треба помош и тие веднаш на родителите им се јавуваат дали видеоконференцијски, дали телефонски и им објаснуваат како да ја инсталираат апликацијата. Некои ученици пак воопшто не слушнале дека училишната година официјално е почната. Куче го како знаеш да работиш? Ма, Вибер нема, не знам каде. А на кај ќе се гледате? На Вибер, ама не тука. А зашто немаш Вибер? Не знам. За батерија и интернет за донираниот таблет, Перијан се снаоѓа со помош на роднини. За новата национална платформа за учење, до сега не слушнала. Зашто го користиш сега таблетот? Гледаш на него нешто видеа, на интернет, вклучуваш ли? Јутуб и ТикТок, тоа. Ако не успее да се вклучи на час неколку пати, таблетот ќе мора да го врати. Па логистичка поддршка се бара од невладиниот сектор. Со таблетите имаат преголем проблем, не можат да се уклучат, најчесто поради таблетите не се обраќаат. Но таблетот не е единствена грижа за ова семејство, кое во моментов живее без приходи. Не знам зошто го прекинале социјалното. Не сум писмена да го читам овој. Каков живот овој живеам јас? А? Кажи ми, каков живот? Треба ли прашак? Треба ли шампон за овие деца? А? Кажи ми, јади не треба ли? За мајката на Перијан најважно е незината кирка да учи, за еден ден да може да има поинаков живот. Да знае името да го пиш, да знае презимото да го пиш. Што знае која ќе биде поголема? Што знае животот друг? Како ќе му биде? Та може да ги вклучите вашите таблети? Ајде. Напиши lms.schools.mk. Влеговте вие на страните? За да бидат во чекор со другите соученици, некои од децата одат на дополнителна настава кај невладините организации. Од нив добиваат таблети и помош за домашните задачи. Кога одевме во училиште беше тоа полесно, а сега не може. Тешко ми е да се вклучам во апликацијата што ја инсталиравме Teams. Помошта од невладините здруженија не е доволна за сите.
Ние немаме доволно средства, нашите средства се од добротворни организации кои што ќе ни донираат на средства за да можеме ние да ги употребиме за овие деца. И мислам дека системот повеќе треба да се завземе за оваа група на ранливи категории на луѓе, за да им се пружи повеќе помош, односно да се обрне повеќе внимание на образованието на децата и дека на овие деца на вистина им е потребна помош за да можат да одат напред. Финансиите се ограничени и во општинската каса, па и локалната власт бара донации за сите деца да можат да следат онлайн настава. Сами не можат. Се надевам исто така дека и Министерството за образование ќе го разгледа во следниот период овој предизвик, не само во нашата општина, верувам дека и во другите општини истиот проблем. И не само таблетите, туку и интернет конекцијата. Обично семејствата користат интернет припејд ваучери кои што за многу брзо, за ден или за два се трошат согласно нели брзината на интернет кој што ја побарува платформата. И тоа е уште еден предизвик кој што не може да го запоставиме, мора да работиме и на него. Според проценките на Министерството за образование, во земјава има околу 40.000 ученици кои немаат услови да следат онлайн настава. Владата најави набавка на IT уреди, кои може би нема да стигнат и до крајот на учебната година. Во меѓувреме, опција се само кратките часови што се пренесуваат на телевизија. Во светот имате на вистина образование на телевизија во неразвиените земји или во полуразвиени земји. Во ваква ситуација, тие кои што немаат пристап, имаат на овој начин пристап. Но секако сме го предвиделе. Дали ќе биде квалитетот исти? Не. Во нашата држава и предходно квалитетот не бил секаде исти, но да се надеваме дека ова ќе ни биде лекција како од сега натаму ќе се однесуваме кон образовниот систем и колку пари ќе вложуваме и зашто ќе ги вложуваме. Надлежните се обврзаа дека по пандемијата образованието ќе биде прв државен приоритет. До тогаш, за најсиромашните, главно школо ќе остане улицата, каде пак лесно се заборава и на мерките против COVID-19. До пред 5 години беше еден од најмокните луѓе во државава, можеби најмокна жена, а од пред една седмица е во Идризово. Гордана Јанкуловска стигна до врвот во политиката пред се поради блискоста со Никола Груевски, но таа врска и се врати како бумеранг. Тој избега, а таа поради набавката на Мерцедес по негова желба е во затвор. Славица Филиповска за првиот висок функционер од владите на Груевски што отиде на издржување на казна затвор. Реформите ќе победат. Во тоа воопшто не се сомневам. Магистер Гордана Јанкуловска за министер кој ќе раководи со Министерство за внатрешни работи. Изјавувам дека функцијата ќе ја вршам совесно и одговорно. Заокружи број 5 и гласај за Гордана Јанкуловска, носител на изборна единица 2. И пред секој човек со кого се среќавам, низ глава ми поминува прашањето. Дали направивме доволно? Дали на некој начин нашите дела го допреа неговиот живот? Епа, сега му е мајката да ги изчистиме. Ама треба и да направиме, Мартин, еден список да ги сотрем. После за уши циган по циган ке ги вадиме. Човечињава за рака се држат, влегуваат и гласаат и батенц на уста. Јас и колегата Милеја Накевски сме личностите кои најверојатно се и светски рекордери во незаконско следење на комуникации. Ние стварно сите ќе завршиме во затвор. Со 31 година и без предходно искуство во областа, Гордана Јанкуловска стана најмлад министер за внатрешни работи, позиција на која остана без малку една деценија. Службеници, здраво! Здраво! Јанкуловска е дипломиран правник од Универзитетот Кирил и Методи во Скопје и магистер по меѓународно деловно право од Универзитетот Кент во Велика Британија. Кратко беше член на Советот на град Скопје. Во МВР дојде по предходен ангажман на повеќе позиции во Министерството за финансии, меѓу кои шеф на кабинет на Никола Груевски, додека тој беше министер. Беше и генерален секретар на ВМРО од ДПМНЕ, период од кој датира случајот со контроверзната фирма Аналитико АИ, регистрирана на адресата на партискиот прес-центар, во кој покрај Јанкуловска беа вработени и други видни партиски членови, наводно заради продажба на сим-картички.
Во јавноста речиси редовно се појавуваше во сиви костими. Ова е редок пример на јавно појавување во друга гардероба, кога со сопартиците на етно манифестација во Крушево решија да бидат и линденци. Во текот на министерувањето, портпароли беше Иво Котевски. Гордана Јанкуловска беше можеби строга, но исто така факт е дека беше и принципиелна и човечна како соработник. И факт е дека таа беше еден од најекспонираните министри во тогашната влада. Така што во принцип на дневно ниво се одлучуваше, односно правевме анализа дали, зашто, кога треба да се појави, на кој начин. Кон крајот на вториот мандат, министерувањето добива нова димензија. Диктатурата на дело! Полициска бруталност стана второ име за МВР, откако момчето Мартин Нешковски беше претепано до смрт од припадник на тигрите на прославата за изборната победа на ВМРО-ДПМН во јуни 2011 година. Не изостанаа ни спектакуларни акции. Апсењето на Љубе Бошковски, Томислав Кежаровски, Црниот понеделник. Пратенички со сила се изнесуваат парламент пред очите на првата полицајка на 24 декември 2012 година. Тргнаа и кривичните пријави. Бизнисменот Загорац Стомбовски во 2014 година објави каса прими белешки како доказ дека дал 80.000 евра кеш за ВМРО-ДПМН во 2006 и тоа на рака на партискиот генерален секретар Гордана Јанкуловска. Значи, моето име и презиме, датумите, цифрите во пари, евра, сето е тоа неизен ракопис. За државниот обвинител Марко Зврлевски случајот беше со низок степен на сомневање. Следна е аферата АФИС. Оправдано е сомневањето дека Министерството за внатрешни работи нема да има довлез да ја истражи улогата на Јанкуловска и врвот на МВР во проектот за кој се изиграни законските процедури за јавни набавки во образованието за кој што тие знае. Но ништо не ја допираше Јанкуловска, барем пред камерите. Првпат јавно покажа емоција по загубата на четворица колеги во хеликоптерската несреќа кај Струмица. Почитувани синоќа се соочивме со еден од најцрните и најтешки моменти во историјата на Министерството за внатрешни работи. Котевски припишува успеси. Ти знаеме сите и за рекордните заплени на кокаин, меѓународните акции во кои што учествуваше Министерството за внатрешни работи и стотиците проекти кои што беа реализирани. Практично и еден од проектите кој што беше најзначаен меѓу најзначајните за граѓаните, односно ослободувањето од визната либерализација, голем удел во, да речеме, во таа одлука на Европската унија имаше Министерството за внатрешни работи и токму Гордана Јанкуловска. Бомбите на СДСМ го затресоја тронот на Груевски, а со тоа и позицијата на Јанкуловска. Јавноста пак токму од неа доби слика за функционирањето на МВР. Ала. Мислам, имаме два штаба. Еден штаб кај мене на страт, кој е месен комитет на ВМРО, кој центар се има кај нас, а другиот ни е доле у Сава, кај што доаѓаат амбасадориве, опсе, ово и оно, и ја повремено таму улетувам да видат амбасадориве дека све е ок. И после си се качувам кај мене на страт и си работиме партиски работи. Овие разговори ја предизвикаа шарената револуција. Се редеа протести, а се редеа и музички ремикси. Јавноста зовре по бомбата за Мартин Нешковски. Место да кажат ваква и ваква билја направивме, ај сега како да се вадиме. Се нервирам зошто толку изгубивме на овој случај. Тоа е, ќе пегламе. 4 години. Уште некој јак ќе спукаме, а бе Љубе ни пропадна ради овој. Да. Мислам, не ни пропадна, а моја, не знаеш, како триумфалистички. Да, да. Се, а ја се кријам денес, не давам изјави, никој не искача у јавност, место да се фалиме, да се шаталиме.
Најмасовниот протест го наблюдува Јанкуловска лично, внатре во владата. По неколку патидења на протест веќе сваќате дека нивната мок е само абстрактна конструкција која што се одржуваат преку страф и закани, а доколку тој страф и тие закани немаат ефект врз вас и вашата група која што протестирате, тогаш нема сила која што може да ве сопре. Така да самата свест дека бевме подбуднато око на Јанкуловска, потоа на Чавков, на Мијалков на времето и на останатите од таа банда, тоа ни действуваше само охрабрувачки и направеше посилни и поодлучени во секојдневното протестирање. Протестите за Нешковски беа на 5 мај 2015-та, а само неколку дена подоцна, по вооружената престрелка во Кумановско диво населје, Јанкуловска депонира оставка. Таа негира дека повлекувањето било изнудено. Тоа беше една полициска операција во која загина 8 припадници на специјалните единици. Практично, мојата оставка беше резултат на целокупната атмосфера и се што се случуваше во континуитет. Не беше таа оставка резултат на разговорите во едностранска амбасада? Не. Јас на такви разговори, јас лично, како Гордана Јанкуловска, не сум присуствувала. И по оставката, Јанкуловска остана во јавниот фокус, најмногу поради обвиненијата од специјалното јавно обвинителство. Ваш коментар, како се чувствувате после тоа? Титаник за изборните нерегуларности. Таргет тврдина за масовното прислушување и уништувањето на опремата. И тенк за набавка на Мерцедесот се случаите во кои се гони и екс-министерката. И покрај прогонот, таа реши да докторира, а на промоцијата во доктор на науки на Битолскиот универзитет и дојдоа неочекувани гости со транспарент. Подоцна Ѓорги Иванов го повлече помилувањето и за неа и за сите останати. До пресудата за Тенк следуваа многу одложени рочишта. Казната за луксузниот автомобил од 600.000 евра, кој според судот бил набавен од фаворизиран оператор, ја слушна во октомври 2018-та. Никој ја најмногу носителите на јавни функции. Не смеја да ги поценуваат и омаловажуваат граѓаните. Онака како што в сушност тоа е сторено во конкретниот случај, на начин што обвинетата Гордана Јанкуловска, со сега осудените Јово Поповски и Никола Дуевски, обезбедиле на незаконит начин патничко моторно возило марка Мерцедес S600 ГАК, за кое возило не само што не биле информирани граѓаните, туку се договориле истото да го сопријат од очите на јавността. 30 години. Како ќе коментирате, дали ќе подадете жалба? Ќе искоментирам во жалбата. Апелациониот суд ја намали казната на 4 години затвор. Пред правосилната пресуда Јанкуловска стана мајка, па доби можност да го одложи одењето во затвор додека бебето не наполни една година. Врховени го пролонгира издржувањето на казната додека не се произнесе побарањето за вонредно преиспитување на пресудата, што се случи дури пред 2 недели. Јанкуловска порача дека нема да бега, додека полицијата превентивно ги претресуваше возилата во низината населба. Имајќи го предвид начинот на кој што раководеше со Министерството за внатрешни, имајќи го предвид патот кој што ја доведе до оваа положба, навистина не може човек лесно да поверува дека станува збор за одеднаш пробудена совест и така натаму. Ама друга страна, повторувам, самата волја и самата храброст да се превземе одговорност за стореното е голем чин сам по себе. Едноставно, честитки, се надевам дека истата храброст ќе имаат сите други функционери кои што евентуално би се соочиле со оваков тип на последици. Јанкуловска јавно го осуди бегството на незиниот шеф Никола Груевски во Унгарија, прогласен за виновен во истиот предмет, а остави впечаток за научени лекции. Да ви се укаже уште една шанса. Би биле ли таков лојален соработник на Груевски и на Мјалков, каков што бевте додека бевте министер за внатрешни работи? Видете, да ми се укаже шанса, не би се нафатила повторно да се занимавам со таа работа. Не би се нафатила. Вонредните состојби кои по првиот удар на COVID-19 мораше да ги прогласи и председателот Стево Пендаровски одамна завршија во пракса. Но фактот што собранието дури сега ја почна уставно пропишаната процедура да ги потврди и притоа заглави во партиски несогласувања, создава бројни уставноправни проблеми. Материјата е толку замрсена што е тешко да се предпостави што ќе се случи ако наскоро има потреба од нова вонредна состојба. Дали е на повидок сепак решение од Галена Николовска-Ризванович?
COVID-19 кризата ја погоди Македонија, кога со земјата раководеше техничка влада, собранието беше распуштено поради закажаните избори, за да може привремениот владин кабинет да носи одлуки, вклучувајќи и акти со сила на закони, мораше да се прогласи вонредна состојба. А според Уставот, постојање вонредна состојба утврдува собранието по предлог на председателот, владата или 30 пратеници. Ако собранието не може да се состане, тогаш одлуката ја носи председателот и му ја поднесува на собранието на потврдување, штом тоа ќе може да се состане. Председателот на Македонското собрание одлучи дека парламентот не може да се состане, не поради опасноста од вирусот, туку бидејќи пратениците немале мандат за такво нешто, откако се само распуштија за изборите. Груштата е да шкурджа тијата на влага. Мандат предпрефајцу на парламент е поплин вота. Тук ја пи партит политике, кудам бриден дикутати ме там се мунде ми ме бог тео сете. Така, по барање и на власт и на опозицијата, остана председателот на државата да ја прогласи првата вонредна состојба со трајање од уставно дозволените 30 дена. Шефот на државата тоа го стори уште 4 пати, иако не пропушти да каже дека собранието ја утна работата. Во ситуација кога пратениците земаат плата, кога ниту еден од нив нема побарано апанажа која следува по завршување на мандатот, што значи дека тие се се уште со валиден мандат, а собранието сепак не работи, јас ја преземам одговорноста со носењето на ваква одлука само затоа што имаме ситуација без преседан, кога е далеку поважно да ги сочуваме животите и здравјето на луѓето, отколку да се криеме зад правни толкувања. Вонредната состојба заврши одамна, а председателските одлуки неодамна стигнаа на потврда пред парламентот. Двоен абсурд е тоа што иако сите беа согласни да се донесат, сега нема доволно мнозинство да се потврдат. Зошто се искомплицира процесот и како да не се повтори? На 25 август 2020 година во Собраниската архива е удрен печат за прием на вкупно 5 одлуки на председателот Стево Пендаровски за прогласување вонредна состојба која траеше од 18 март до 23 јуни. Согласно Уставот, кога вакви одлуки носи шефот на државата, собранието треба да ги потврди штом ќе има можност да се состане. Но одлуките стигнаа на седница дури минатата недела, еден месец по приемот и повторно заглавија. Сега, бидејќи ги нема потребните 2/3 од гласовите на пратениците. Сакам да верувам дека ВМРО-ДПМНЕ, како најголема опозицијска партија, ќе си ја преиспита својата одлука. Од друга страна, убеден сум дека се тоа што излегува по страните дека на некој начин, доколку не се потврди одлуката со двотретинско мнозинство, ќе има некакви реперкусии кон граѓаните, тоа го отфрлам со сигурност. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека не даваат поддршка бидејќи власта го злоупотребила овластувањето да носи уредби со законска сила откако беше прогласена вонредната состојба. Наместо да се носат мерки за постигнување на целите за борба против пандемија и економска криза, се носеа многу мерки кои што немаа врска со пандемија и економија, но имаа врска со предизборен подкуп, со одредени сомнителни јавни набавки за кои што денес имаме извештај дека биле можеби потрошени повеќе милиони евра на бирекол сомнителен нетранспарентен начин. Ставовите на партиите не ветуваат дека наскоро ќе се донесе одлука, што пак отвора други прашања. Што ако одлуките никогаш не се потврдат? Што ако има потреба од нова вонредна состојба? Какви уредби со законска сила може да се носат кога е на сила вонредна состојба? За Министерството за правда, решение за проблемот да не се повтори е носење посебен закон за вонредна и воена состојба. Комисиите веќе се формираат и според првиот човек на овој ресор, Бојан Маричик, фокусот ќе биде токму на носењето уредби со законска сила. Имавме техничка влада, која што во суштина би требало да носи одлуки поврзани само со изборите и нивното доследно спроведување. Затоа сметаме дека треба начинот на кој што ќе функционираат уредбите, улогата на собранието, распуштено, нераспуштено, важењето на уредбите и по самиот по завршувањето на вонредната состојба. Мислам дека сето тоа се теми кои што треба да ги регулираме за да имаме чиста ситуација
во било која наредна точка. За да нема концентрација на моќ, Маричи ги подсетува дека владата сама барала собранието да се состане, но откако тоа не се случи, извршната власт морала да носи секакви мерки, вклучувајќи ги оние што ги напаѓа опозицијата, економските. Вие можете да кажете и дека доделувањето на финансиска помош или картичките не е во врска со вонредната состојба, но од друга страна реалноста ни укажува на тоа дека економските последици од кризата со кои што се соочи целиот свет, мора и владата да ги решава во време на пандемијата, бидејќи беа директно предизвикани од пандемијата. Можноста за одредување финансиска помош со владини уредби најверојатно ќе остане и во законското решение, како што вели Маричик, во согласност со препораките на Венецијанската комисија. Сето она што е врзано или еднократна одлука или актуелна одлука за промена на некои законски прописи преку уредба, може и треба да се донесе, дури и да има важење и дејство по завршување на вонредната состојба. Од друга страна, системски решенија кои оставаат трајни траги во системот, не знам околу пример како да биде концепирана Академијата за суди и јавни обвинители, како да биде концепирана Агенцијата за електронски комуникации или некое друго прашање, тоа не би требало да се носи во вонредна состојба. Дека е потребен закон, согласни се и од ВМРО-ДПМН. За сега нема судри во пристапот, но опозицијата вели дека не е консултирана. Нашиот став е дека би требало овие две состојби и законски да бидат регулирани, за да може да се знае кои механизми ќе бидат употребени, како државата би била поефикасна во вонредни состојби или војни состојби и за да се минимизираат можностите за злоупотреба на ваквите состојби. Но ако има изгледи дека новиот закон ќе помогне да не се случи нова каша од уставни толкувања во иднина, останува проблемот со сегашноста. Тоа е поради фактот што иако е истечен рокот на трајање на вонредните состојби на председателот во член 126 од Уставот се вели. Овластувањето на владата да донесува уредби со законска сила трае до завршувањето на војната или вонредната состојба за што одлучува собранието. Ова значи дека иако вонредната состојба е практично завршена, правно е нејасно дали владата може да продолжи да носи уредби со законска сила додека собранието не одлучи дека вонредната состојба е завршена. Доцентот по уставно право Денис Прешова вели дека политички е апсолвирано, дека вонредните состојби се поминати и дека владата не може да менува закони, но тоа е само едно толкување. Сепак треба да се има во предвид дека тоа не е пракса во компаративното право и дека нашиот устав и уставотворецот има многу јасно определено дека за завршување на воен и вонредна состојба одлучува исклучиво собранието. Токму и тоа беше главниот проблем во изминатиот период, особено од моментот на прогласување на вонредна состојба. И мислам дека сите овие компликации дополнителни што ги имаме денеска се резултат на тоа што се одбиваше упорно и тврдоглаво, сметам испротивно на уставот и законите, да се свика собранието и да се потврдат одлуките и да се донесе одлука за вонредна состојба или евентуално потврдување на одлуките на председателот. Ако се продолжи да се проблематизира начинот на прогласување на вонредната состојба, вели Прешова, може да се случи да се проблематизира и правното дејство на уредбите со законска сила што ги донесе владата. Независно од епилогот, тој смета дека веќе е поставен лош преседан, кој само делумно ќе се надмине со најавениот закон. Да, ќе разреши одредени прашања и дилеми, дали сите ќе бидат разрешени, не сум сигурен, бидејќи морате да имате во предвид дека секое правно нормирање со себе се носи одредено ограничување, каде што не може да се предвидат сите можни ситуации. Затоа постојат други институции кои би требало да ги адаптираат, да ги толкуваат, да ги применат на дадени околности. Ние видовме дека и Уставниот суд не беше на висина на задачата. Во однос на уредбите со законска сила, Уставниот суд има три различни става. Доколку не постои вистинска волја за почитување на уставната и законската рамка, и доследна примена на правото, дека секој законско нормирање ќе остави повторно некаков простор за злоупотреба или за манипулација. Каква ќе биде волјата на политичарите и уставните судии за најавениот закон за вонредна и воена состојба ќе се знае за 3 до 4 месеци. Тогаш, вели министерот Маричик, текстот ќе биде ставен на јавна консултација како со опозицијата, така и со уставниот суд и експертската фела. Ако се помине мазно, законот би стапил на сила во првата половина на следната 2021 година.
Државата месечно плаќа 10.000 евра за струја за да донесе вода до мала приватна хидроцентрала на југоистокот на земјава. А за возврат, хидроелектраната и плаќа на државата само околу 2.500 евра. Овој бизнис абсурд на државна сметка е само една од последиците на заборавениот хидросистем Гјавато, кој беше смислен од владата на Љупче Георгиевски пред се за да го полни Дојранското езеро, но и за да обезбеди вода за пиење, наводнување и производство на електрична енергија. Петар Клинчарски беше во Дојранскиот регион за да провери дали нешто се сменило откако пред една година Телма објави дека хидросистемот е предмет на интерес на истражните органи. Гјавато името на хидросистемот изграден пред се за да го полни со вода Дојранското езеро. Но пред точно една година новинарско истражување обелодени дека Гјавато ја празни државната каса. Инспектори од Канцеларијата за криминалистика во Гевгелија ги викале на распит раководителот и вработени во хидросистемот, каде според Инспекторатот за животна средина владе е неред и беззаконие најмалку 7 години. Проблемот е што со години системот го управува Министерството за животна средина, па земјоделци и фирми на диво влечат вода од 22 километри долгиот систем, бидејќи и да сакаат, не можат да ја платат. Привилегија да си ја подмири сметката има само малата хидроцентрала, но и нејзиното работење во моментов е на штета на државата. Според концесискиот договор, електраната Топлец плаќа 2500 евра месечно за во секој момент да ги добива за гарантираните минимум 200 литри вода во секунда од Гјавато. Тоа значи дека системот мора да работи и кога на Дојранското езеро не му треба вода. А месечната сметка за струја за пумпите на Гјавато да донесат вода до Топлец е многу повисока од тие 2500 евра што ги плаќа малата хидроцентрала. Но договор си е договор и него во моментов го крши државата. Концесионерот на Топлец пријавил дека не ја добива договорената количина вода, иако си ги подмирувал врските, па на терен излезе Државниот инспекторат за животна средина. Инспекторатот констатираше дека во моментот работат два бунара и две пумпи, од кои се црпи до 200 литри во секунда, што и за гарантираното минимално количество за хидроцентралата, но водата се губи попатно во дивите приклучоци на системот. Од 24 септември 2020 година, од кога се останати само две бунарски пумпи, се добиваат од 80 до 111 литри во секунда и се доведува во прашање работата на хидроелектраната Топлец. По 4 часа теренско скенирање, водостопанската инспекторка Лидија Зафировска констатираше низа недостатоци, а даде и задолженија. Гјавато е во крајно запуштена состојба, нема водно право и се управува незаконски од Министерството за животна средина. Не може да се прочита колку литри вода се црпат од бунарите, има многу диви приклучоци за кои не може да се докаже колку вода зафаќаат, вработените да ги исклучат дивите приклучоци и да направат попис на штетата. Наодите и препораките се повеќе од алармантни, но за жал тие се повторуваат веќе неколку пати. Раководителот на системот Гјавато, Јован Попов, вели дека тоа што го бара инспекторката е неизводливо. Не сме во можност да ги извршиме техничките работи поради немање алат, механизација и теренско возило. За одржување се потребни поголеми средства од буџетот на државата. Овие диви приклучоци до 2012 година беа приклучени легално, кога постоевме како јавно предпријатие Дојранско езеро и имавме формирано методологија и цена на водата, која јас лично ја изработив. Кога преминавме под Министерството за животна средина, беше ветено дека ќе се среди начинот на користење и наплата на водата. Но и покрај моето барање, тоа не се случи. За да се разбере како порано можело, а сега не може да се наплаќа за водата од Гјавато, треба да се вратиме 20 години назад. Изградбата на системот започна во 2001 година. За управување со него, владата во 2002 го формира јавното предпријатие за водостопанисување со хидросистемот Дојранско езеро. Една година подоцна се испумпаа првите количини вода, со што и се означи стартот на неговата работа. Според главниот проект, хидросистемот има повеќе наменска улога и тоа, за носење дополнителни количини вода во Дојранското езеро, за наводнување на површини до 1000 хектари во Богданско-Дојранскиот регион, за водоснабдување на регионот и изградба на хидроелектраната Топлец. До крајот на 2011 година,
хидросистемот функционира како дел од јавното предпријатие и наплаќа за водата. Од 2012-тата, јавното предпријатие се трансформира во хидросистем Гјавато, кој преминува како одделение во Министерството за животна средина. А Министерството по закон не може да издава и наплаќа сметки. Поради неможност да се наплаќа за водата од системот, приклучените до 2012 година продолжиле бесплатно да ја користат, но во меѓувреме има и нови диво приклучени. Според Маријан Николовски, вработен во Гјавато, системот е на апарати за дишење и работи само со 20% од капацитетот. Многу површини се наводнуваат со вода. Значи преку 100 хектари се наводнуваат. Бесплатно, значи бесплатно се наводнуваат. Никој не води сметка каде оди таа вода. Каде оди тој профит? Кој каде сака се приклучува на системот? Има и физички и правни лица приклучени незаконски на системот. Многу. Мислам оти и не ја знаеме бројката колку. Од почеток мој се знаеше колку беа приклучени, сега значи лево десно е системот разграбен, однесен. Кој дека сака шум еден ќе однесе еден крак негде, во тој крак се врзува 5-10, 20 ќе се врзат. Ненаплаќањето за водата што се користи плюс договорот државата да испорачува вода за работа на хидроцентралата го прават хидросистемот нерентабилен, при што сите добиваат, а само државата губи, смета Николовски. Државата сигурно е оштетена најмалку само за струјата зборам. Плюс што се деградира системот, се уништува, значи треба се поправи, вентил скршен, шахта, мислам се работи за голема сума пари. Држава треба да има кјар, значи да возможи услови на тие водокорисници, ама да земе од нив, да платат за водата. За концесионерот Илиевски, договорот не е штетен за државата, а тој редовно ги исполнува обврските. Езотерна плаќа 15% од договорот за концесија, од бруто приход реализирана електрична енергија, или околу 2500 евра месечно. Хидроцентралата е предвидена со основниот проект. Тие не пуштаат вода поради нас, туку поради езерото. Ако државата не ги исполнува условите, тогаш ќе бараме надомест на штета до крајот на договорот до 2032 година. Нерентабилноста на хидросистемот е причина плюс за инспекторатот да ја повика владата на решавање на неговата судбина. Потребно е да се донесе одлука на влада за предавање во владение на правно лице кое е регистрирано за дејност за фаќање на вода, наводнување, водоснабдување и производство на електрична енергија. Пред два месеца владата му го понудила Гјавато на АД Водостопанство. Државната фирма одбила да го преземе управувањето, бидејќи нема пари. Гјавато не го сака и Министерството за земјоделство. Интерес има само од јавното предпријатие колекторски систем од Охрид, но се уште со резерва. Велат имаат правна основа да го преземат, но сакаат анализа за техничкиот и финансискиот дел. Според проекцијата на годишните трошоци и приходи до кои дојде 360 степени, Гјавато се чини е неисплатлив. Расходите се околу 830 000 евра, од кои 730 000 евра се за струјата потребна за работа на пумпите. Очекуваните приходи од друга страна се само 8,5% од трошоците или 62 000 евра, од кои поголемиот дел би се собрале од наводнувањето, а остатокот од малата хидроелектрана. Тоа пак не се единствените проблеми на Гјавато. Инспекторатот вели дека договорот со малата хидроелектрана е склучен со сега непостоечкото јавно предпријатие, а е продолжен со анекс од Министерството за животна средина. Владиниот ресор веќе цела година не ја дава комплетната документација, а и тоа што го дали изгорело во неодамнешниот пожар во Инспекторатот за животна средина. Сепак, се е тоа што Инспекторатот го собрал во досегашната едногодишна инспекција во Гјавато, го предал во обвинителството. Институциите немаат информација дека е отворена постапка, а не добивме и ние. Мала воздишка за рекламни пораки, па саботажата. Отсутството на компас во актуелниот миг соодветно има свое влијание и врз патувањето низ времето. Бидејќи при премерувањето на таа дистанца, може да се креира погрешна перцепција и на сосема неочекуван начин да се интерпретира улогата на втемелувачите на сувереноста и на независноста. Оние ветеринари
што ја создадува македонската држава и од ВМРО, и од СДС, и од албанскиот блок на партии 91-92 година. За разлика од впечатокот за тогашните членови на естаблишментот, актуелната гарнитура според одредени експертизи не само што е светлосни години од докторската, туку не може да стаса ни до фаза на сериозни ајвани, бидејќи се уште се третира како цицелче, и тоа од туѓо име. Они уште си мислат дека ќе ги заштити мајка им Меркел, она да имаше млеко да дои свој деца ќе доеше. Уште мислат дека она им е учителката. Се разбира, тие што навикнале да држат часови не прифаќаат да се менува распоредот од времето кога го воделе класот, па продолжуваат со уроците и делењето лекции. Градат сврстав дека импичментот со кој надворот теренот за политичка игра би бил исфрлен председателот, не е адекватна санкција. Аут, аут, ќе иде на стрелјање или бесење, бе, како фаут. У затвор нема да трошам на него храна, три оброка, па човекови права да му гледам. Оние пак на кој отпосле им текнува да се залагаат за нивно доследно почитување, се соочуваат со собствените маки околу правдата. Протестот за потребата од нејзино екзистирање во целосна контрадикција со состојбата на не баш правда во која се наоѓаат. Оттаму и дилемата која лебди над масата демонстранти. Дали неправда е и предметот кој што скаснатото сејало го отвори против вас? Извинете? Непрецизноста околу жарчето кое тлее ја потврдува стилистичко-стоматолошката инспекција на реликтите од таа институција, кои покажуваат јасни знаци на отпор кон згаснувањето, и не само тоа, туку и ги изнесуваат во јавноста намерите. Одново да загризаат. Сега на последното судење виде обвинителката Фатима Фетај. Да. Како на модна писта. Така, имаше нова фризура, тоа беше. Имаше нова фризура, да. Така. И нови заби. И на крајот, кога желбата за постојано користење на вилицата знае да стане научно нецелисходно и политички неисплатливо. Носењето на маска, носење на маска на здрав човек е многу штетно. Доктор Марковски, вие дојдовте овде со маска. Сега извадивте за интервјуто, но дојдовте со маска, значи вие користите маска. Не. Теоретизирањето е едно, а практикувањето нешто сосема друго, се нарекува хипокризија или едноставно паѓање на маската. И тоа на отворено. Гледавте 360 степени. Повторно сме заедно в петок од 22. Пријатно.